Сакате да ви покажам до кај дотеравте државава? Зборам за сите овие у последниве 35 години. Е, видете. Честитки, сине мој, со здравје и со среќа да си го служиш европскиот пасош, да ни учиш, да ни студираш и здравје да работиш во Германија, сите заедно кај татко ти да си заминеме. Мама ти направи пасош за да имаш убава иднина, сине наш. Биди ни жив, здрав, секогаш среќен и весел. Дај Боже секогаш да се гордееме со тебе, мама и тато за тебе ќе сторат све да ти пружиме најубаво детство и иднина во странство. Ова е објавено во една група на Facebook. Гледате до каде дотеравте држава? Ова е трагедија, ова е трагично. Луѓето веќе не гледаат иднина. За родителите веќе стана вадење на бугарски пасош за своите деца, стана инвестиција во нивната иднина, тогаш оваа држава нема иднина. Нема оваа држава иднина. Родителите веќе не ја гледаат оваа држава како иднина за своите деца. И од сега почнуваат да им вадат пасоши и државјанства на други држави, на европски. И што се трескаш од земја дека Македонија не требала да влезе во Европска Унија? Зошто да немаме ние наш македонскиот пасош да биде и европски пасош? Што е проблемот, еве, ај? Една рационална причина да ми кажеш. Ама не Бугарите, брбр. Што Бугарите? 3000 луѓе? Што ако влезат? Што е проблемот? А колку вакви пасоши и деца ќе си одат? И колку ќе станат Бугари? Заради тоа што, ама ја не знам, не, не. Што се трескаш од земја, бе, човече? Оди почни преговори со Европска Унија. Направи храбар чекор. Кој ги ебе тие таму што те финансираат, олигархија и таму така натаму? Тие нема да те памтат. Они ќе си профитираат, ти ќе укочиш држава уште 10 години, уште 10 години ќе профитираат, ќе тераат како што им прднало на нив и тебе ќе те заборават. Ќе си направат пари на твој грб, а ти ќе бидеш лош. За народот ќе бидеш запамтен лош.